Хрватскиот пејач и гитарист Иван Брадиќ вчера вечер со сплет на хрватски балади, настапувајќи во просториите на Музеот на Тетовски крај, свечено ја отвори манифестацијата Денови на хрватската култура во Тетово. Брадиќ синоќа премиерно настапи пред присутната публика со неговите 13 авторски песни, а истите беа повеќе од доволни да ја воодушеват присутната публика. Тоа е мој прв настап, мада јас, да кажеме, во склопот на заедницата на Хрватите на Македонија сум учествувал со пеење во хорот, во другите некои бендови и такви ситуации, така да сум бил секако присутен со мојата гитара, со мојот глас во друштвото на Хрватите и за другите. Зад активностите кои имаат за цел промоција на хрватската култура, традиција и историја во Македонија, поточно зад синоќешниот настан во Тетово, стои Заедницата на Хрвати во Македонија и Иницијативниот одбор на Заедницата во Тетово. Идејава е на заедницата да, која е една од водечките активности, водечките заедници во државата и невладини организации, да низ активностите, пред се во културното, образовното и спортските активности, да ги анимираат Хрватите пред се, пријатели на заедница на Хрвати, и со цел да се промовира хрватска културна баштина, хрватска историја, повест, историја, култура и така натаму. Заедницата на Хрвати во Македонија на годишно ниво организира околу 20 проекти во повеќе градови, а истата е формирана во 1996 година, каде што претходната година го одбележаа нивниот 25 годишен јубилеј од основањето.